Временска прогноза на телевизија Телма. И во втората половина од викендот не очекува мощне пријатна временска состојба, така што и утре речиси насекаде ќе уживаме во стабилно и сончево време. Подрачјето на Македонија во текот на утрешниот ден ќе се наоѓа под влијание на стабилна и топла воздушна маса, со што насекаде ќе имаме сончево време со мала до умерена облачност. Сепак карактеристика утре ќе биде ветерот, со што ќе дува ветер повремено и засилен од северен правец, кој долж повардарието можно е да дува со брзина и над 60 километри на час. Максимумот нешто сличен на денешниот максимум, минималната температура забележуваме за некој степен пониска во споредба со денешната, така што ќе биде свежо во текот на ноќта, но и во раните утрински часови. Скопје минимум 11, максимум до 27, Велес 26, како и во Тетово, Гостивар 23, во Маврово прогнозиран минимум од само 7 степени, овде со дневна температура до 18 степени, како и во Крушево. Битола 26, Охрид 23, Девар утре максимална дневна температура до 25 степени. Во југоисточните делови од земјава стабилно, сончево и топло. И овде ќе се задржи свежо наутро со минимална температура околу 12-15 степени во Дојран, но максимумот за Гевгелија и Демир Капија утре до 30 степени. Кавадарци 26, Радовиш 25, Струмица и таму топло во текот на утрешниот ден, максимум до 29 степени, Крива Паланка 24, Штип 27, Свети Николи и Виница 26, во Берово би рекла па и студено наутро само 6 степени, но пријатно топло во текот на денот, овде максимум до 23 степени. Во нешто слична временска состојба ќе уживаме и во текот на следната недела, така што и во понеделник, вторник и среда ќе имаме стабилно сончево време, мала до умерена облачност во вторник и среда, но ќе биде свежо вторник и среда, па и студено наутро, со што минимумот во делови од земјава очекуваме да се спушти во вторник до 5, во среда дури и до 4 степени, особено ова важи за повисоките места и планините. Така што во следниот период ќе имаме поголема температурна разлика помеѓу утринската и дневната температура. Максимумот за понеделник до 29, вторник 28, во среда максимум во интервал од 25 до 31 степен. Благодарам на вниманието и довербата. Пријатно.